Шест лица се приведени во вчерашната акција на полицијата во која беа запленети 200 килограми марихуана во вредност од над 800.000 евра. Меѓу приведените, освен командирот на полициската станица во Прилеп, е и лица кое што соработувало со фирми за производство на медицински канабис од Прилеп и Битола, поради што по наредба на јавен обвинител е извршена контрола и во фабриките. Уапсен и жител на Гевгелија кој според полицијата бил организатор на групата. При претресите во домовите на приведените пронајдени се пиштоли, гранати, луксузни часовници, но и документација за фабрики за производство на марихуана во медицински цели. Комбето со марихуаната било запрено на патниот правец Прилеп Росоман со цел да не биде евентуално запрено со обраќај на полиција. Пред него и по него имало два приватни автомобили. На патниот правец Прилеп Росоман во близина на селото Раец биле запрени патничко возило Ауди А8 со скопски регистарски ознаки во кое биле пријавените КС и МЗ. Веднаш потоа е запрено патничко возило Дачија Дастер со скопски регистарски ознаки управувано од АУ каде како сопатник бил ГК, а заднив и товарно возило Комбе во кое се наоѓала по голема количина дрога, спакувана во 40 картонски кути, во кои имало 400 полиетиленски пакувања со дрога. Лицата се лишени од слобода и од извршеното вештачење на пронедената дрога е утврдено дека станува збор за марихуана во вкупна количина од околу 200 килограми. Кривичната пријава за организираната група била резултат на повеќе месечна истрага во која поддршка дала и Американската служба за борба против дрога. Од опозицијската ВМРО-ДПМН пак прашуваат дали возачот на првиот братучет на премиерот Зоран Заев е еден од уапсените кој што бил пратечко возило на пратката со дрога. Повторно сакам да упатам прашање до власта и конкретно до премиерот Зоран Заев, а тоа е дека возачот на Трајче Заев, првиот братучет на Зоран Заев, е еден од уапсените кој што бил пратечко возило на пратката со дрога. Вториот уапсен е Кире Спирковски, викан Чипсио од командир од полициската станица Прилеп, кој што е, пак може да се види дека е преблизок со Оливер Спасовски и со локалните структури на СДСМ во Прилеп, како што е градоначалникот Талески. Од владата нема одговор за обвинувањата на опозицијата. Од МВР велат дека сите шест лица се лишени од слобода и денеска ќе бидат изведени пред судија на предходна постапка, како и дека продолжува интензивна истрага со цел идентификување на други инволвирани лица во неовластена набавка, држање, пренесување и продажба на дрога.